Здраво, драги гледачи, и добродојдовте во најновата епизода на Return Time. Наш денешен гостин е актерот Горазд Цветковски и гејмер, нели, по професија. Па за него слободно можам да кажам дека е еден од најдобрите актери меѓу гејмерите и најдобриот гејмер меѓу актерите. Така да се надам дека и оваа епизода, како и претходните, ќе уживате заедно со Горазд Цветковски. Абе, како да излезам од овде, бе? Здраво, Горазд, дали си спремен да одговориш на сите прашања без да направиш return? Увек. Како се викаш? Горазд Цветковски. Сигурен ли си? 100%. Што беше првото нешто што го направи од сабајле? За жал, не беше миење заби. Доколку Скопје би носел наслов на видеоигра, која игра би било тоа? Alien vs Predator. Најдобрата игра направена до сега? Doom. Омилен лик од видеоигра? Луиџи. Џојстик или тастатура? Џојстик увек. VR или џојстик? Џојстик. Тино или Атанас? Џојстик. Центар или бутел? Бутел. Пр, пр, пр. Ајде таму, гаси музика, им кажа Самедин на групата џезери од Франција. Сакаше поточно вака да каже: пр, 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 што е ова тука, ајде се нешто, пр, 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 правите, правите. Се разбираш у биткоини? Во коини, да, во бит не. Кои се болji, тие од Арачиново или оние што ги копаа под ГТЦ? Секогаш на Бајрам овој се поарни. Дали Арчи ти бил идол као мал? Можда само устна хармоника кога свири. Кој е најбрзото животно на свет? Селјак у БМВ. Доксе! Беше првиот збор кога ти се роди Исток, твојот син. Кој беше вториот збор, кој е првиот збор кога ти се роди твојата ќерка? Доксе беше првиот, а доксе беше вториот. Што им кажуваш на своите деца кога ќе направат белја? Де бе, де бе, да му се не види, бе, ќор ли си? Колку е сатот у Тексас? 15 до 5. А час по јавање? Час по јавање 20 евра, мислам дека беше. На Алјаска со себе би земал? Грејач. Зошто? За да можам да им ги стопам иглата на ескимите. Бугарски или грчки, на кој акаунт попрво би направил профил на PlayStation-от? На бугарски. Што Дека пукнат Грците. На својата сопруга пред спиење? Тит. Кој е најчестиот збор што го кажуваш кога влегуваш во театар? Пак ли бе? Океј, Горазд, фала ти, брат. Одлично беше, ти благодарам. Не знам дали знаеш, али најбрзиот на крајот од месецот, сега за сега ти си доста брз, најбрзиот на крајот од месецот добива стан во Охрид. Не, нема такво нешто, не постои. Ти знаеш. Фала ви, дечки, се гледаме наредна епизода, ова беше Горазд. Чао! Па не знаеш, да. Слушај, Едноставно. Не, бе.